Сметам дека лицата со посебни потреби не треба само да се сликаме за 3 декември, кога е меѓународниот ден за лица со посебни потреби, туку напротив треба секојдневно да се грижиме за тоа како тие живеат и што можеме да направиме да го лесниме нивниот живот. Ние во општина Карпош секаде каде што има потреба да се направат пристапни рампи сме направиле, секаде каде што има потреба да бидат обележени паркинзите за инвалиди и лица со посебни потреби, тоа сме го сториле. Во нашата општина вработивме 2 лица со посебни потреби. Исто така формиравме посебен тим од, значи вработивме 2 дефектолози, 1 психолог и 1 социјален работник кој што ќе се грижи исклучиво за учениците и за децата во градинките на територија на општина Карпош. И покрај тоа во континуитет доделуваме материјална помош за оние кои што имаат тешки хронични заболувања, за семејства кои што немаат доволно средства. Конкретно на денешниот ден на 12 деца со посебни лица со посебни потреби доделивме по 12.000 динари и во исто време поделивме 10 домашни велосипеди за сите оние што сакаат да побрзо да се рехабилитираат, да може дома да тренираат, да вежбаат. Колкава е бројката на лицата со хендикеп на кој општина Карпош досега им помогнала? Па ние на територија на општина Карпош имаме околу 30 лица со посебни потреби, меѓутоа покрај на тие лица помагаме и на 160 социјално загрозени семејства, тоа го работиме во континуитет. Јас само би сакал преку јавноста да упатам уште еден апел на сите оние лица кои се социјални случаеви. Средствата што ги доделува општина Карпош како еднократна парична помош би замолил Министерството за труд и Министерството за финансии да не ги земат како нивни приходи, затоа што ние јасно сме доставиле потврда и список на сите кои сме дале еднократна парична помош која е на дополнување на она социјална помош што ја добиваат од Министерството за труд и социјална политика. За жал, сведоци сме на секојдневно дека тие лица се одбиваат од социјална помош затоа што наводно имале приходи од општината Карпош.